Здраво дечки, јас сум Крипто Стеф и добродојдовте во моето видео во кое ќе збориме за мојот YouTube канал, што се новостите што ќе доаѓаат оваа недела, кои видеа ќе бидат поставени и така натаму. Значи, пред да почнам, ставете лајк, шер и сабскрајб. Слушам дека тоа помага за YouTube алгоритмот. И нормално, секако, ако имате некој коментар, оставете доле. Секој лајк ми помага за да видам колку, дали видеата ги сакате или не ги сакате и да продолжам понатаму. Не ви барам ништо за возврат, тоа е најдобрата работа за YouTube алгоритмот. Прво, значи, сакам да кажам дека Крипто Стеф ќе се прошири во темите на разговор. Нема само да биде крипто, криптото ми беше една од, и денеска ми е една од најголемите теми и мислам дека прво треба да знаете дека јас сум трейдер во срце и после се друго. Но имам големо познавање за различни други теми. Имам познавање и за трейдинг, имам познавање и за финансии, и за финансиски инструменти, имам и познавање и за астрономија, имам и познавање и за квантна физика, имам и познавање и за милион други теми што, ете, ги гледате како онлайн бизнис почнување, и за фитнес и така натаму, за здрава исхрана што сум правел. Значи, едноставно сум имал многу време за трошење и сум инвестирал во тоа да се запознам за тие теми. Тоа може добро од една страна, има и лошо. Кога не се специализираш за едно, идеш во друго и едноставно не знаеш кај тераш. Така што во ова видео сакам да објавам што ќе се дешава оваа недела. Оваа недела и објавив прво видео за NFT и за што може да добиете бенефити во вашиот бизнис. Од тука натака во секој четврток ќе имам нов гостин. Ако имате некој предлог, слободно пишете доле во коментарите. И првиот гостин ќе биде Дарко Симуновски од Токен Падок. И ако имате исто прашање, пишете доле, специјално за него. Ќе го испрашуваме за неговата книга, ќе го испрашуваме за прашања за теми за крипто, што мисли за сега во моментот за пазарот. И нормално, ако имате нешто, ако сакате некој гостин да дојде лично и имате препорака, слободно пишете доле исто така. Така што се надевам дека ова видео беше доста интересно. Не заборавајте да стиснете лајк, шер и сабскрајб на мојот канал. И се надевам дека ќе се видиме во четврток. Поздрав!